загрижувачка е состојбата во ЈСП, никогаш полоша од сега. Еве зошто. Се изротира раководните структури, за кратко време многу луѓе поминаа низ ЈСП и така. Возниот парк е стар, неодржуван, автоделови нема, технички прегледи не се прават редовно од причина што и персонал едноставно нема. Почнувајќи возачи, почнувајќи односно механичари и цела работна фела што е потребна за да се одржува автобусот во исправна состојба. Тие се вадат, еве и нашиот почитуван директор, бевте и вие во ТЕК, вие новинарите, дека кажува дека технички неисправно возило не излегува од гаража. Не е точно. Се должи слаба организираност, комплетно. Морат и граѓаните да сватат дека нашите вработени имаат проблеми. Дефинитивно се работи за незадоволство. Колку и да сака и да биде мотивиран, треба мотивација да има. А всушност нема. Значи, проблемите се од на повисок ранг би требало да се, разгледаат. Јас сум во постојана комуникација, дали е тоа на радиостаница, дали е тоа со телефон, дали е тоа со пораки пишување на GPS системот што го имаме ние, системот за комуникација меѓу мене, како диспетчер и возачот. Значи, секојдневно се соочуваат со неисправни возила. Затоа што ме почитуваат, велат што да правам. Нема што да прави. Значи, тој е тој непосредниот и одговорен за се. Значи, тој носи на душа 200 луѓе. Заради тоа, јас го советувам, ако примети некоја неисправност на возилото, нека застане во моментот и нека чека интервенција од сервисната служба. Значи, секојдневни се проблемите. Немање клима првично, грее возилото, нема неодржување, значи возилата беа добри, но кога не се одржува, тоа е тоа. Обштата состојба на возилата, ме прашате, е катастрофална. Набавување на нови автобуси нема. Тоа се така чаршиски муабети ќе има, вакви или такви, или еко, или не знам какви, всушност никакви досега. Капацитетот на овие возила е многу мал. Не го задоволува град Скопје. И планираните, пример возила за денес, да бидат вклучени, не се вклучени. Затоа патниците има револт. Имаме веб страна на која што пишува возен ред. Но возниот ред, за жал, не е испочитуван ниту еден ден комплетно 100%.